Политичките партии продолжуваат со меѓусебните обвинувања околу европската интеграција на Македонија и продолжувањето на преговорите со Европската Унија. ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ со спротивставени ставови за уставните измени, односите со Бугарија и иднината на евроинтегративниот процес. Владеачката ВМРО-ДПМНЕ со став дека Македонија, поради лековерност и погрешните политики на опозициската СДСМ, платила висока цена со промената на уставното име на државата. Портпаролот на ВМРО-ДПМНЕ вели уставни измени без јасни и цврсти граници, заклучоци од ЕУ нема да има. Нема повторно да се прават отстапки без гаранции, без заштита на националните интереси и без сигурност дека тие отстапки навистина ќе значат напредок во евроинтегративниот процес. Затоа, специјалниот бугарски пратеник Венко Филипче нека му пренесе на Радев дека додека не видиме испорака од нивна страна, Македонија нема да се помести ниту милиметар од својата политика. Опозициската СДСМ пак ги повикува граѓаните во борба против, како што велат, криминалната власт која што земјата ја држи во изолација. Според лидерот на СДСМ, власта треба да се врати во рацете на граѓаните. Власта има обврска да распише референдум, затоа што нема право да го запре европскиот пат на земјата, затоа што излажаа дека ќе обезбедат подобра преговарачка позиција и никогаш не кажаа дека ќе го блокираат европскиот пат на земјата, затоа што излажаа дека ќе го вратат името, дека ќе го укинуваат Преспанскиот договор, договорот за добрососедство и ништо од тоа не направија. Пред почетокот на конгресот на НСДП, Филипче изјави дека билатералните прашања со било која земја членка на ЕУ не се дел од преговарачката рамка.